Држува Македонија и тоа овие денови станува многу јасно, станува многу видливо. Во една година првпат ни се случува генерален секретар на НАТО да ја посети Македонија како земја која се уште не е членка на НАТО алијансата. Во само два дена ќе имаме премиерите, односно канцеларите на Австрија и на Германија во посета на нашата татковина. Тоа покажува дека светот на вистина го цени ова што се случува во Република Македонија и дава силна поддршка на нашите две стратешки цели, членство во Европската Унија и членство во НАТО. Меѓутоа, светот ве поддржува само ако и вие знаете каде одите. Светот не поддржува ако знаеме што сакаме. И ние покажавме во изминатава година дека не ја бараме нивната поддршка само со зборови, не ја бараме без резултати. Денеска сме тука заради тоа што веќе 4 хеликоптери се вратија од ремонт. Два транспортни, два борбени и тие дополнително ја зголемуваат борбената готовност и оперативноста на нашата армија. Ова покажува дека во изминатиот период не седевме и чекавме НАТО покана, туку реално работевме за да таа НАТО покана финишира со членство во НАТО алијансата. Оваа недела ги добивме назад овие хеликоптери, меѓутоа оваа недела го распишавме и новиот конкурс за 8 воени пилоти. И навистина ги повикувам сите млади кои што се привлечени од можноста за една ваква кариера, престижна кариера, дефицитарна професија, да се пријават на конкурсот. Условите се високи, критериумите се високи, условите навистина се не се лесни. Меѓутоа, ова е шанса за огромен професионален напредок и ова е шанса да се покаже колку во Македонија постојат кадри кои што знаат и можат. И задоволство ми е што денеска со нас се тука и млади пилоти кои што веќе одреден дел од обуката ја завршиле и кои се надевам дека ќе бидат поттик и за многу други млади да ни се приклучат. Да резимирам, Република Македонија работи посветено на своите стратешки цели, членство во НАТО и членство во Европската Унија. Покажавме резултати и затоа сега светот ни ја дава поддршката. Посетата на генералниот секретар на НАТО, посетите на американскиот, на австрискиот и германскиот канцелар покажуваат дека овој труд се забележува, дека оваа енергија се цени и дека Македонија ја заслужи и ќе ја добие поддршката и на Европската Унија и на НАТО алијансата. Нашите се вратија за симулаторите на минатата година.